Емил Дончев, кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за Македонија заедно, од денес го верифицираше својот втор мандат како градоначалник на општина Виница. Претседателот на Општинската изборна комисија Благој Стаменков му го врачи уверението на Дончев, уште еднаш нагласувајќи дека резултатите на Општинската изборна комисија се потврдени од ДИК. Приговорот и тужбата од избирачкото место во пензионерски дом се одбиени од страна на Државната комисија, а според официјалните резултати, кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за Македонија заедно Емил Дончев доби убедлива поддршка од Виничани со освоени 6650 гласа или 59,81% од вкупниот број на гласачи, а Венцо Вуинов, кандидатот од Сојузот на иднината, освои 3728 гласа или 33,53% од вкупното гласачко тело. Дончев уште еднаш со јавна благодарност за поддршката од граѓаните пред кои стои одговорноста за оправдување на довербата. Огромна поддршка од граѓаните на општина Виница за мене како кандидат за градоначалник и за Советот на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Ова за мене во секој случај значи поголема обврска за реализација на ветените проекти од програмата и реализација на уште многу други проекти кои што во наредните години ќе излезат како приоритет за граѓаните на општина Виница. Во овој случај сакам и да се заблагодарам на сите граѓани на општина Виница што придонесоа за мирна, фер и демократска атмосфера за време на изборите и да се заблагодарам на Општинската изборна комисија за одлично завршената работа. Верификацијата на идниот Совет на општина Виница ќе биде следната недела, а според официјалните резултати, ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата освои девет места во Општинскиот совет со 6458 гласа, а листата на Здружената опозиција освои шест места со поддршка од 4000.